Haide. Sedi, sedi. Sedi. Докторе, ти не ставаш инекции. Го гледам и за газвата държиш излевана. Де, де, имаше друга бака, дечкото си имаше запек, те бил седум деда у лова. Ама го решив, не го остай тоа. Што е кај тебе проблемот? Докторе, јас сум многу стабилен човек, како видиш. Стабилен си? Ептен, и покрај сиромаштија, и покрај немаштија, кај мене се е джоа под мачкано. А добро си ночи некоја мачнина ми дојде, не може да спијам и зе две апчиња. Си мани заспал, само што сум заспал, докторе. И ми се отвара вака еден сон, убав сон, докторе, нема да вервиш. Македонија република, Македонија примат во Европа, бе, докторе. Те примат во Европа? Абе, наредени на тоа бинта таму, сите вие од Европската заедница. Тука, ме разбираш? Весели, насмеани, кажујете ја, а сега ќе примаме Република Македонија! Ја радосе тука, сите радосни ми ешо. И докторе, гледам вака се вртам, гледам, нема ни председател, ни премиер, никој нема од Република Македонија. А ваму Република Македонија примат, ме разбираш? Наредени вие Република Македонија примем у Европска заедница и готово. Ка ме фана една паника, си викам, зар е могуче, зар на воја дереже спадна Република Македонија и јас да ја представувам. Разбираш? Абе, ка ме фана една паника, си викам, зар ја се подпишувам за Република Македонија. Оти знам у задње време, брако, он колеблив е малко, знаеш, он сака нешто, ама вамо од друга страна не му дават, ме разбираш, си викам, зар може се пишмане Република Македонија да примат, он да не дојде тук, се подпише. Ме разбираш? Колеги, и едно време, докторе, така почна да се тресаме на јас, викам, ја ли су ме тие што се подпишува за Република? Кога се вртам вака, го гледам, Бранко иде. Джо цела Република Македонија да гледам, разбираш? Иде, докторе, толку голем камен од срцето ми падна, ако ми веруиш. Арно, на мајка му дајам право по нога му удари, гледаш што ми направите? Ту, баш та догата. Аба ти да ти кажам и лесно си победал, па тоа пријавот у Европа бара жртви, ти шо мислиш, така е тоа? А ако требаше прашањата да ти ги поставуваат тебе табо? Ту! Иди табо, ово е за на ортопедија ти, јас сум тука за друго. Пријавот бара и жртви, така? Бара, секако. Фала, докторе.